Четири дена по големиот скандал и со мнежите за педофилија се уште нема никаква кривична пријава против организаторите на тој настан. За настанот организиран од првиот скопски извиднички одред за кој постојат обвинувања дека малолетни деца биле тирани да глумат секс пози, да симулираат секс, да се соблекуваат, единствено што за сега е познато е дека организаторите биле повикани на разговор во полиција. Случајот се го испитувале МВР и обвинителството. Дека може би е потребна кривична одговорност за овој настан, смети претседателот на првата детска амбасада Медјаши, Драги Змијанац. Дали излегло од контрола или било по план и програма, треба јавното обвинителство да истражи. Ако треба кривична одговорност да се побара, нема амнестирање од одговорноста ако ова се случило. Уште поголема дамка на целиот овој случај фрла фактот дека истиот бил финансиран со пари на граѓаните, односно средства на градот Скопје, вториот човек на ВМРО-ДПМ Александар Николовски, повикан одговорност од градоначалникот Чилегов, велики дека градот можел да ги побара парите назад ако навистина градската администрација не стои задоволна стан. Да каже зошто давал пари на здруженија, на извидници, кои што ги сквернава нашите деца, кои што им ги уништуваат животите. Зошто давал пари за да се нарушуваат семејните вредности? Дали нивната цел е да го уништат традиционалното семејство во Македонија и да ги уништат децата? До денес не даде релевантен одговор. Ако навистина нема врска со целата таа работа, зашто не побара да се вратат парите и да одговараат тие кои што го направиле тоа? Градоначалникот Петре Шилегов потврди дека биле дадени пари за овој настан, но не знаеле дека финансираат такво нешто, тоа не било напишано во апликацијата. Од првиот скопски извиднички одред пак реагираа дека биле погрешно сватени. Тие велат настанот воопшто не бил именуван секс извидници и рок-н-рол, туку есенски бакнежи и преградки. Овој случај ќе го истражува и народниот правобранител.